Не зборувај паралелно со мене, нема да се надвикуваме. Повеле. А не сега да ни држи он пресконференција на некој. Благојче, се извинувам. Моја проценка дека требаше да се даде информација во врска со оваа иницијатива што беше предложена. Моја Се јавувам по дневниот ред. Каков дневен ред? По дневниот ред се јавувам, па јас сум предлагач на дневниот ред. Значи, се јави самиот градоначалник во врска за дневен ред, како што вели тој предлагач, он го предлага. По која точка од дневен ред он дискутираше денеска како предлагач? Му дадовте право да става информација која што се одвивала у некои си партиски простори на некоја политичка партија. Значи, вие и давате право само на градоначалникот, а и не им давате право на советниците. Значи, дали вие сте претседател на советот или сте претседател на градоначалникот? Чии права браните вие? Кого претставувате вие? Ние не дојдовме до утврдување на дневен ред. Јас ви кажав какви иницијативи стигнаа до мене како претседателка на совет. Срамота е ова што го правите. Да си правите јевтини политички поени, демек вие сте. Два месеца луѓе на улица ве нема нигде, сега вие у штаб на ВМРО сте дискутирали, сте донеле закон. Ајде, пример. 2019 градоначалникот бил член. Почитувана претседателка. Не знаем дали не исклучива. Ама вие градоначалник не донесаа закон. Ама ја прескокнавте мојата предлог точка која што ви беше доставена уште пред два дена на официјалниот мејл, што не е коректно. И тоа е нешто за кое што разговаравме и лично. Јас се извинувам што не сум отворила мејл што ми е службен, туку приватен постојано, затоа што сѐ уште ги користиме приватните мејлови. Меѓутоа, градоначалникот има право да учествува во седниците на советот, има право да информира. Тоа е негова надлежност. Како претседателка на совет сум одлучила и имам потреба да ги информирам кумановците како стојат. Да го толкувате деловникот на начин на кој што на неутврден дневен ред му давате на градоначалникот за право да си образложува и притоа на истиот тој неутврден дневен ред го лишувате советот од потенцијална дискусија по оваа точка. Е, сега, што ако јас побарам Игор Липковски и Маријан Стошевски нас да не известат на некоја средба таму што зборуваме за посета за Чаетина, бидејќи вие така си проценувате дека некој треба да дава информации. Сега они седеле у кафиќ, се сликале за посет. Само саслушајте ме, претседателка, саслушајте ме, значи, Почитувана претседателка, ова очигледно отиде во некоја друга насока, каде што ќе искажуваме некој вербален примитивизам, што не ми беше намера.